Стојан Честојлов и Дејан Манасков се вратија на тренинзите со Вардар, откако за нив истече дисциплинска суспензија. Двајцата беа суспендирани на 3 февруари поради прекрашување на правилата за однесување. Стојлов и Манасков ги препуштија надпреварите со Борац и Нексе во СХ Лигата, како и дуелот со Рајан Некарлевен во Лигата на шампионите, но ќе бидат на располагање на тренерот Раул Гонзалес на престојниот дуел со Кристијан Штат, кој ќе се одигра во сабота во спортскиот центар Јане Сандански со почеток од 17 часот и 30 минути.